Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Заедно сме посилни е мотото на Стопанската комора на Македонија и токму тоа е причината и потребата од интеграција на фирмите кои што така здружено може да придонесат за поуспешно функционирање, но и да влијаат на промената на одредени законски решенија, смета претседателот на Регионалната стопанска комора со седиште во Штип Наум Барзов, кој неделава во Свети Николе со градоначалникот на оваа општина Сашо Велков потпишаа меморандум за соработка. Се надевам дека ќе отвориме поголеми перспективи за фирмите во општина Свети Николе, каде што стопанската комора би можела да фасилитира за одредени проблеми кои што ги имаат и овозможување на поголема интеграција на тие фирми во стопанскиот живот на Република Македонија. Поради тоа што мотото на Стопанската комора на Македонија е дека заедно сме посилни, така мислам дека со поголема интеграција на фирмите во овој регион можеме да издејствуваме преку структурите на Стопанската комора, можеме да издејствуваме одредени промени на регулативи, промени на законски решенија, кои што би можеле да допринесат за поуспешно и подобро функционирање, односно на фирмите кои што работат во Република Македонија. Потпишувањето на меморандумот ќе придонесе да се зголеми бројот на фирмите од Свети Николе како нови членки на Стопанската комора, смета градоначалникот на Свети Николе Сашо Велков. Општина Свети Николе се залага за тоа да секој стопански субјект што работи и твори на територијата на општина Свети Николе заземе посебно место не само во општина Свети Николе, не и регионално ниво во Штип, туку и пошироко во државата. Со самото тоа што, еве, и Ангел е тука, ние скоро го формиравме, односно го реконструиравме Економски социјален совет, каде што се членови и стопанственици од општината. Се надам дека со една ваква иницијатива, со едно општо залагање и од општина Свети Николе, меѓутоа и од приватниот сектор, ќе најдеме можности, поволности за зголемување на вработеноста во општина Свети Николе, меѓутоа и помагање со сите, значи, на дел од проблемите со кои што се соочуваат нашите стопанственици. Освен потпишување на меморандумот на седницата на Стопанската комора со седиште во Штип, а која што се одржа во Свети Николе, присутните стопанственици можеа да ја проследат и презентацијата на проектот на УСАИД Факторинг како алтернативен извор на финансирање. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.